Ja su malo zabavače. Po cel den maka mačam, na učiteljkata da i se kačam. Ako ne možam sam, na ljube berberotke moja dam. Ja zborovite, bo da rečna ta 1998. godina, koga ja zgo započnam školovanje to pred cel auditorium, neli pod, mentor sam na mojot pred kojim učitelj, znači ljube berberot, mi je kažemo pesna i jas ja izdecidiram pred site, znači, do toga započna školovanje to moje. Од тогаш! Значи, до тогаш! После поминати 12 години на школа и уште 4 години на факултет, апсолутно ништо не научив од тоа што го предаваат тие таму. Не сакам да научам, заради тоа што не беше тоа потребно. Потребно, ова што се учи на школа сега, уопште тебе не те спрема за како понатаму да живееш во живот. Значи, само те отафи, те прави тенджери, те прави иска како сите. На сите му ги крена ја платите, само наш професорите, што цел ден пиеме кафиња, не ни ги крена, па да ни ги крена ти нас, инаку не доаѓаме на настава. Ха, рачули сите тие примени со врски, и тоа е да децата да учат, а кај што учеле тие предходно биле најславени средни ученици, а овие други што биле по-одлични, значи по-успешни, не го добили работно ово место како професор заради тоа што овај професор што сега барат по голема плата имал врски. Истиот професор тебе ти вика да учиш, ако знаеш дека некој теле во твојот клас што врска нема да живота, татко ми ќе ми баба рците оценки, и ти, брате, се редиш во ситуација на да то сето го сватиш, вака да го видиш, да го сватиш. Јас тоа го сватим во четврто деление. Значи, јас паметно дете сум во четврто деление. Мислам, сега и во четврто деление, и сега сум исто паметен. Нема мислите дека јас нешто сум попаметен од тоа. Не, не, не. Исто сум паметен како што увек во четврто деление. И овие работи тогаш ги сватим, дека школа ово е тежок булшит! Булшит! Значи, булшитот над булшитовите. Едино нешто што е позитивно на школа е што тоа што ќе се најдеш со 30 возрасни луѓе колку тебе, што можеш да ги кажиш твоите работи, значи да си кажете што е бад глупости, што фудбал, таму дилја да теми што не да не Виктор, што се возбудиш толку? Што се возбудиш толку за школа разговараш? Што се возбудиш толку за најглупаво нешто разговараше? Барале тие поголеми плати за било поквалитетно образование. Абе, знаеш како? Ова трудно општество. Професорите не се ни најмалку професори и не се ни најмалку учители за оваа младина. Оваа младина сега е едуцирана од оваа лајнарија што се дешава на интернет. Еден обичен јутубер, изгубен, онаму Србине Шилјан, изгубен во цветов, ќе му дајат појќе знаење, т.е. незнаење на учеников, на вашето дете, ако си имаш дете, значи твојаво дете, на школа ништо не го учат, туку учителиве негови се оние децана на YouTube и тој ги гледат и тој ги емитират. Разбираш? Значи професориве, дали биле на школа или не биле на школа, тие не се битни. Разбираш? Че не се битни тие за ништо. Образование е ово. Како што е сега поставено, не ги учи на децава шо понатаму во животот. На школа никогаш не се зборвит за депресија. На школа никогаш не се зборвит за анксиозност. На школа никогаш не се зборвит за спиритуалност. На школа никогаш не се зборвит за секс. И сето тоа што е најбитно во нашиве животи, децава, т.е. ние, јас и другиве деца, го учиме од интернет или од улица. Значи, школово, како што е сега поставено, нас не учи за најбитниве работи во животот. За како ние да се снајдиме понатаму во животот, како ние да ги избегниме финансискиве проблеми. Веќе кога се толку материализирано, кога е толку материализирана работа, зошто 2-3 часа нема како да се справи детето што ќе порасне голем со пари. Едноставно. И се овие цел ден кафина што пие на школо, што се професори, тоа е пораснати деца, примени со врски. Некој види, јас не разговарам за сите исто, подеднако има професори што сварно сакаат на децата да му дадат знаење. Значи не знаење од книга, туку знаење вистински што ќе му е потребно во живот. Ама такви се 3%, 5% во некој школи може 10%. Другиве 90% оде таму и читат од книгава што претходно е напишал некој што и тој е учел, разбираш? И тој е учел. И то е знаење што школа во тебе кај ќе го дадат.
И заради тоа истиот човек барат повисока плата, заради тоа што на сите му ги крена, плату пе, ама на мене ги крена. Ама многу сакам да рантовам на ова тема, значи ова е прв пат што зборам против школово, што зборам за школово. Значи ова е прв пат што зборам за школово. Али ќе има три видеа, ви гарантирам, до нова година, сигурно ќе има три видеа, зошто школово не ве учи ништо, значи ништо што ви е потребно вас во живот. Ништо. Родителов те стегат, ако имаш тега родител те стегат. Сине, учи, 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 сине, учи, учи, учи. Не знае зашто те стегат тој да учиш. Дека тој не знае ништо што да напред од родител, значи не знае како е да е родител, е преоптоварен со неговава работа, преоптоварен со неговиот живот, и си викат, абе, на школа, детело, ќе опуштам и ќе отерам да учи, барем ќе одет на правилен пат. Јас децава моја ги терам да уче за школа на правилен пат. Ама шо учат, море, твоеве деца, море? Тентерко. Жално. Јас претворно кажав дека јас не припегам во општество, што е жално и не сум нажален. Имаме еден професор, 10 часа соред ни диктираше нешто од некоја негова тетрадка. Ни диктираше ова, ни по цел час запишува, мислам аз видам да јас не запишувам. Значи немој да мисли дека сум Ајван. Не запишувам ништо на школа. И да го запишев грд ракопис имам, ништо не се разбираш. Ништо иче. И 10 часа не диктира, секој час 10 часа соред, и на 11-тиот час имаме тест од сето тоа што издиктирал. И тој мисли дека нас не научил нешто е. И тој истиот барат поголема плата е. Смешки сте бе, смешки сте бе, професори бе, изгубени бе. Ти да си професор, ти не знам ако си професор, сигурно си истражил многу книги. И како истражувач на многу книги, сигурно си видел што значи да си професор, мисля, значи види ти на исток Јапонија, Кина, Индија, види ти што значи да си вистина професор, види то, значи имаш, да знаеш да читаш, види, прочитај да си вистински професор, чити три, да си како едно со деца, не да си ти настроен демек, јас, станете сите деца, кога влегвам јас, че имав ми тако професор, станете сите деца, сега не знам дали е така, не знам, може сега смена тоа, ова беше прај историја. Станете сите деца и сите станете, брате, кога греши или дурни, станете последниот, и тој тоа пушта од ракава да ме ксенете. Да ме јас сум авторитетов од јашо, ке ви кажам, тоа е тоа. Значи, јас сум благодарен на самиот себе. Ова е најискрената работа до сега што ќе ја кажам на видео, во моје видео. Јас сум благодарен на самиот себе, во што во четврто одделение одлучи дека нема да учам на школа. Не значи дека реков дека нема да се едуцирам. Разбирате? Значи тоа е многу различно. Значи јас не викам никој да не се едуцира. Баш напротив, мојот канал се преобрази во едукаторски канал за некои работи. И се јас не викам да не се едуцираш, туку да не учиш тоа што не ти е потребно. Бате синус, косинус, не ти се потребно. Толку. Едноставно. Ако си математичар во животот, може да ти се потребно. Ако не, не си потребно. Чекај малце, бате. Едукацијата во овој момент не се случува на школа, туку се случува на овој интернет. А на интернет, ако немате вие контрола на то ваше дете шо гледат, ако немате контрола на то, а имате контрола за то дали учи, дали доволи четворка, а копилено четворка, немој си доволи, ке ти имам пичката мајчина. И ако имате вие контрола на то, а немате на ова, значи вие сте фейл ко родители. Многу, многу родители се фейл ко родители. Многу. Значи 90%. И 9 плюс. Форсира детево да учи све. Туку едно нешто. Едно треба да научиш во живот. Сакаш да учиш географија, пример? Географија, сине. Ама историја. Малце ќе знаеш историја. Заш географија и историја ве се така блиски. Ама хемија. Ама хемија не е. Не е хемија, разбираш? Не е хемија. Туку географија. Право, сине, географија, супер. Е. Значи паметни родители правиме ова. А за непаметни родители што ги форсира деца, ви што не гледаш оглед на интернет, значи после ќе се бунат на Facebook, ја видов сега некои се буна родители као да ме испечатиле тетрадки со пријателчина овој јас што ги коментирам. Значи што ми се многу интересно за коментирање од Скопје авто ти два буна. Па нормално е бате. Па нормално дека детето ќе се зарет во таа тетрадка заради тоа што тој тоа гледа на интернет и едукацијата негова иде тоа таму. Значи, ако детето твое те праша утре тато шо е кокаин, шо е хероин, шо е курви и казина, мезионималина, таму, шо и да е, татко, што е ова? Значи, немој после да се чудиш, зашто си ти фейл како родител. Школ, овој наставников е фейл како наставник. И ако си дете, ако гледаш ова,
Svesti se sam, bre. Nesi mal, 12 godina imaš. 12 godina imaš, više nesi svesten. Svesti se sam, bre, šta sakaš da si imaš život. Drugačina mi se te uviš učeva, se ja si raute normalna rauta. Si za 300-400 eura u životok, znači si plaket krediti, si funkcionirat v opštevo, si živet mesec za mesec. Ako sakaš da učiš, slobodno vate, ke te pretvore ti je v robot tebe. Защо ти кога научиш ти да ги слушаш на редби, бе, от школа, от глупи родители твои? Ти, бе, бате, автоматски си робот. Разбираш? И тоа е много, много едноставно дека ти утре ке ги кривиш нив, а нема се кривиш сам себе си. Разбираш? И нив ке ги кривиш, и ке кажеш, ле, ми, вака да ми направи, аз да ме научи, а мене ова е. Не, бе, бате, сега свести се на твоје 12 години. И речи си, аз шо сакам да направам? А не да ти кажи некој тебе тенджере, шо е многу поглуп од тебе. Но не особено ти кажи тебе некој јутубер изгубен. Значи си и ти изгубен. Не знам шо му сметет на родителиве да имало тетратки со пејачи бе познати во Македонија. Па тие се поголеми едукатори бе од вас професори. Бе. То многу пати поголеми едукатори. Тие барем на човекот му давет мислам на детето му давет јасна слика што ги следит понатаму. Разбирате, значи јасна слика што ги следит понатаму. Се знае, курви и казина, бело хероина, трева и джојнти. Шо? Се ево тоа го следи на твоја дете. Не го следи синус, косинус. Ај. Виктор, како можеш во едно видео да ги хейташ сите луѓе? Не знам, аз како е тоа возможно. Значи да знаете, ова позадина чиме зад мене, јас хейтам. Тоест, не хейтам, а кажам некој моје мислење за обштество или за некоја личност. Ова денеска тема беше денеска за пријателиво на школу, шо барале поголеми плати. Ти се сам, чим почуваш да гледаш по газина, по глупости не стеја шо ги презентире на интернет, то значи дека си свестен човек и дека можеш самиот за себе да размислуваш и самиот на себе да сватиш кои се твоје можности и квалитети и врзостова на то да знаеш што треба да учиш на школа. Ти на школа е учење, да знаеш што треба да учиш. А не све. А за вие родители што сте, што ги терате на децата да учат, кој веба? Немам за вас, не можам да ви поможам, зашто вие сте длабоко загазени во вашата лајнарија што ги тежи на глава и не можам да ви поможам. Разбирате? Толку. Ту-ту-ту, или не? Абе уште ке се изнервирам уште еднаш. Копили на ендис, пи, ништо не научив тебе. Ништо ве не научив тебе. 99% од вас джабе идет на школове, джабе. Не дадовте ниту грам надеж или поттик зашо ние треба да учиме у вас, вие шо го презентирате. Ниту еден грам надеж не ни дадо. Мене е то потребно зашо да учиме. Свесни ме деца прав муаве. Не деца што си сфорсирани од мајка му, од татко му, од обштество или од вас самите. Значи прав муаве да зоде за свесни луѓе, не прав муаве. Од мал си ти свесен. Ако не си свесен од мал, цело време после ќе се завараш дека некој друг ти е крив. Цело време ќе мислиш дека некој друг ти е крив. За твојов неуспех. Кричиш, ама јас учев све кој што требит, заврши факултет, кој што требит, сега сум без работа. Па ако си те неќе нормално дека си без работа, ако си слушал наредби. Пичко една. Уш, на ти. То посебно, да речеме, со посебно школување од страна на професорот за музичко, и негова музичка кариера во тој момент заврши. Значи, Виктор, ти сеа олку тресење зеле. Значи ти ако... Не, олку тресење да се нема. Абе, цицки! Немаш тресење!